Локалната самоуправа на Зрновци ќе почне постапка за изработка на соодветна техничка документација и обезбедување активности за изградба на покриен зелен пазар со дополнителен затворен простор. За оваа намена ќе се искористи парцелата во центарот на Зрновци, односно локацијата кај поштата, паркот и постојната настрешница, каде се поставени неколку тезги што се користеа за оваа намена. Општинската администрација веќе презела почетни активности за расчистување на просторот, со отстранување на објектите од времен карактер што пред повеќе децении биле поставени, а извесен период не се во функција. На 20-тата седница на Советот на општина Зрновци, предлог одлуката за почнување постапка за изградба на покриен пазар се најде на дневниот ред, при што образложение даде градоначалникот Борчо Коцев, демантирајќи ги шпекулациите во јавноста дека наместо пазар е планирано да се гради приватен објект со комерцијална намена. Во новите урбанистички планови се предвидени изградба на комерцијален објект со површина, мислам дека до 250 квадрата дека опфаќа. Тоа ќе го знаеме точно откако со нумерички податоци дадено на проектант ќе испроектира објектот и таа, значи, градба нема да биде да ставиме таму четири стуба и да викаме ово е пазар, туку ќе биде една современа градба, каде што и пазарџиите и граѓаните на општина Зрновци на едно повисоко ниво ќе си ги обавуваат своите и потреби и дејности. Таму мислам дека согласно урбанистичкиот план има П+2, значи ние би можеле приземи и два ката. Сега, дали ќе бидеме у можност и дали ќе имаме два ката, али секако дека ќе се искористи барем, нели, еден кат да има, тие простори да бидат во функција на општината, а со ваша одлука ќе видиме за што ќе бидат пренаменети. Битно, приземјето целосно ќе се искористи за затворен пазар и делот околу зградата ќе биде уредено со тезги. Одлуката за почнување постапка за изградба на покриен пазар во Зрновци доби мнозинска согласност со осум гласа за и еден против. Со предлогот, освен покриениот пазар, предвидено е да се обезбеди и просторија за јавното комунално претпријатие, како и друг корисен простор од јавен интерес.